Милано, Будимпешта, Виена, Прага се најбараните дестинации на струмичани за новогодишните и божиќните празници. Вака не известија од локалните туристички агенции, според кои и покрај состојбата во државата, голем е интересот на граѓаните за патување и посета на светските метрополи. А и годинава доста барани се аранжманите за туристичките центри. Ние како агенција, значи, ова Нова година имаме богата понуда на аранжмани за дочек на Нова година и покрај актуелната состојба во држава што ја имаме, солиден е интересот за дочек на Нова година надвор од Македонија. Најбарани се посета на светските метрополи, значи како понуди што ги нудиме, Милано, Будимпешта, Прага, Виена. Но можам да кажам дека многу повеќе граѓаните, значи, но дочекот на Новата година го спојуваат со ски одморот, како да кажам. Така да, доста барања имаме и за дочек на Нова година и во ски центрите, Банско, Бугарија, значи Боровец, Пампорово. Младите претежно бараат посета на Белград, Атина, Будва, значи секој според своите желби и потреби. Центарот на градот деновиве е преполн со луѓе, насекаде владее позитивна и празнична атмосфера. Повеќето струмичани одлучиле Новата година да ја поминат во домашна атмосфера со најблиските, но има и такви кои ќе патуваат, а најмладите секако ќе бидат дел од струмичките кафулиња. Планирате ли некаде да одите за новогодишните празници? Не, никако, само дома. Ништо, 25. Младите, ако има шанса, нека одат. Ние старите дома. А за Нова година планирате ли некаде да Планираме. одите за празниците? Бланка од Струмица. Најмал интерес кај граѓаните има за аранжманите во домашните туристички центри.